Стадион. Емисија за вашата вистина. Се слушаме, да. Добар ден, Столе. Поздрав до вас, до слушателите на Канал 77. Драго ми е што сум денеска со вас. Домовски, бевте амбасадор во Сјединетите Американски држави, преговарач, вице-премиер за евроинтеграција, а че можеме да зборуваме и за Америка, и за Европа, и Бугарија. Да не заборавив некоја функција. Инаку сега сте професор на Кирил и Методи на Правниот факултет Јустинијан Први. Да, доволно. Мислам дека е доволно. Балкански шмек на американските избори. Дали Даумовски го очекуваше ова? Знаејќи го карактерот на Трамп, јас очекував. Меѓутоа, до каде ќе оди и самиот повеќе не сум свесен. Подолго време престојувавте таму, тоа ви е меѓу другото работа, меѓународна политика, повелете. Па, она што се случува сега во овие денови, би рекол, ќе се случува наредните ден-два, а може би и подолго, беше за очекување. Сите најави предходно бе дека овие избори ќе бидат тесни. И покрај тоа што анкетите му дава една голема предност на поранешниот подпредседател, а сега кандидат на Демократската партија, Џо Бајден. Тоа беше случај во 2016 година, кога се даваше предност на поранешната државна секретарка Хилари Клинтон, но сепак Трамп успеа, благодарение на изборниот модел, тогаш да извојува победа. И сега повторно гледаме своевидна реприза на тие настани, кога Бајден го има мнозинството од гласачите во Соединетите Американски држави, и доколку изборите се спроведува на начин како што се спроведуваат во најголем дел од другите држави, тој веќе ќе беше прогласен за председател, но оние проценти, односно предноста која што ја има во соодветните сојузни држави, се уште не дозволува да се прогласи победникот, затоа што во 4 или 5 држави се уште трката е тесна, а во 2 или 3 разликата помеѓу двата кандидати е помала од 1%, а некаде помала и од половина процент од гласачите. Може да замислите, например, во државата Пенсилванија, секаде се уште се мери разликата помалку од 1% на гласаат по повеќе од 3 милиони на двете страни, значи над 6 милиони гласачи, а разликата се мери во неколку илјади. И тоа доведува до ова, би рекол, ова неизвестност која што ја доживуваме овие денови, односно ја доживуваат најмногу американците, со тоа што ќе треба се почекаат оние така наречени гласови по пошта. И тоа во суштина го одолжува бројењето и објавувањето на конечните резултати. За разлика од претходните години, кога тие гласови во пошта беа во многу помал број, оваа година над 100 милиони американци гласа по пошта. Тоа е дел од изборните правила таму, секој може да гласа по пошта со соодветна процедура. Меѓутоа, оваа година, најмногу заради кризата предизвикана од коронавирусот, тој број на гласови во пошта е исклучително голем, најголем досега, и сите тие гласови кои што пристигнуваат по пошта треба да се пребројат. Да, токму тука е проблемот. Трамп вели, ајде нека е 60-40, ама 80-20, 90-10, изразено во проценти, од тие гласови по пошта се за Бајден, например. Има некаква логика. Да. Тие што се плашат и веруваат во коронавирус, тие гласа по пошта најчесто. Токму така, да. Коронавирусот беше една од главните теми на овие избори, како што е главна тема насекаде во политичкиот живот. Председателот Трамп со месеци на некој начин го толкуваше влијанието на коронавирусот. Најпрво беше својвиден сојузник на сите они од доктори кои што бара по-затврстени, по-силни мерки. Повсна го напушти тој курс, во некој момент и се подсмеваше на паниката која што се предизвикува, а од друга страна, која што кажавте ви, подпредседателот и демократскиот кандидат Бајден на некој начин повикуваше на по-голема трезвеност и ги повикуваше своите симпатизери да гласат по пошта. Додека Бајден повикуваше да се гласа по пошта, Трамп не се согласуваше со тоа, односно ги повика своите гласачи да гласаат на денот на изборите. Е, сега во некои држави, како например Пенсилванија, гласовите во пошта можат да пристигнуваат до 3 дена после изборниот ден. Значи, изборите се одржаа во вторникот, до
петокот вечерта по американско време, значи до пред неколку часа, во суштина можеа да пристигнуваат гласовите. И сите тие гласови што сега дополнително ќе пристигнат, треба да се пребројат и да се вклучат во конечниот број. Логично, и во сите држави, не само во Пенсилванија, гласовите што стигнуваат по пошта се доминантно гласачи на Демократската партија, и во сите држави каде што Трамп на денот на изборите, првата изборна ноќ имаше предност, таа предност се стопи и кандидатот Бајден премина во водство. Секако дека тоа е дел од процедурата која што оваа година е и одолжена заради причините што ги споменав, но американска демократија го овозможува тоа да се гласа во пошта, и тие гласови имаат своевидно значење, односно имаат ист, оние што гласа по пошта имаат право од нивниот глас да се број, како оние што гласа. На Моски, има комплициран изборен систем. Овие избори веројатно ќе ја засила таа дебата за промена, макар што таму една држава која што уставот не го менува толку време, не верувам дека така лесно ќе пристапи кон промена на изборниот систем. И тоа, чудни се таму, еве, например, не знам колку знаат слушателите, можеш да бидеш кандидат само во 10 држави, да не те гласат во другите држави. Пример, раперот, како се вика, Kanye West, така мислам дека се вика, во 12 држави само е кандидат. Тоа се чудни работи. Секоја држава треба да ви ја овозможи кандидатурата, да ви ја одобри. Точно, секоја држава си има свои изборни правила, секако федералните правила се доминантни, но секоја од сојузните држави има право да овозможи кандидатура на еден или на друг кандидат, и секоја држава може да ги воспостави правилата на броење на гласовите. Да не заборавиме еден друг аспект, што ние можеби во Македонија и во европските држави не можеме добро да го разбереме, но системот на локална самоуправа во САД е доста развиен и доста различен во сојузните држави. Значи, и овие денови броењето на гласовите се одвива најпрво на ниво на општините. По општините ги препраќаат тие до комисиите во соодветната сојузна држава, и сето тоа на крајот се вројува во вкупниот број на гласови, и односно во гласовите за така наречениот изборен или електорен коледж, кој што формално треба да го избере идниот председател. Секоја сојузна држава има различни правила, и токму ја споменав и претходно Пенсилванија. Судот на Пенсилванија дозволи да се бројат овие гласови кои што ќе пристигнат по пошта и до 3 дена после изборниот ден, и тимот на председател Трамп веќе започна една правна битка и таму, а најави и во други држави, за отповикување на оваа одлука. На некој начин председателот Трамп се обидува да создаде една перцепција дека гласовите што пристигнуваат подосна, гласовите по пошта, се нелегитимни гласови. Тој го најави тоа и на една пресконференција во четвртокот, кога повика да запре броењето во одредени сојузни држави. На тоа имаше жестока реакција од Демократската партија, жестока реакција од медиумите, неколку медиумски куќи го прекинаа тоа директно обраќање на председател Трамп, велејќи дека тој шири дезинформации. Да, што беше беспрецедент досега, директното обраќање на председателот е симултано прекинато од неколку медиумски куќи, но тоа само се надополува на она беко отворена војна што председателот Трамп имаше со конвенционалните медиуми во изминатите 4 години од неговиот мандат, и сета она жестока реторика и меѓу двата председателски кандидати и во медиумите на некој начин кулминира во оваа атмосфера. Да не заборавиме дека она што се случува изминатите неколку недели и месеци во САД, а тоа се сите оние протести, вештена атмосфера која што предизвикува дури и директни физички судири помеѓу симпатизерите на двете политички партии, доведува до ситуација кога можно е да гледаме на тамошни немири на улиците на САД. Вие споменавте на почетокот дека ова е соеден балкански шмек на американските избори. Никој не би можел да предпостави дека во државата која што се представува дека најдемократската држава на светот може да се случува ова. И затоа во вчерашното обраќање кандидатот Бајден и можен иден председател повика на смиреност, повика на обединување на нацијата,
и се воздржа од прогласување на победа, и ако трендовите кои што во овој момент постојат, кажуваат дека тој веројатно има поголеми шанси во овој момент. Да, Джулијани го испрати и неговите синови, силни адвокати, правно да се борат. Беше исклучен Трамп затоа што не кажуваше докази дека има измама. Инаку, да кажеме дека ако е под 1%, тогаш може да бара пребројување или рекаунтинг. Да, да, во некои држави е 1%, во некои држави е половина процент. Но за разликата изборува. Например, во моментот се уште е тоа изедначено, 0,1% е разликата која што има кандидатот Бајден, така што веројатно Тимот Трамп ке бара повторно пребројување, најави веќе во државата Мичиген, Висконсин, Джорджија и Пенсилванија. Дополнителен, да речам, проблем предизвикуваат и сите оние гласови кои што треба да пристигнат од американските граѓани кои што живеат во странство. Во државата Пенсилванија тие гласови може да пристигнуваат и до една недела после изборите. Зборуваме, например, за припадниците на американската армија кои што се стационирани на Близкиот исток или во други региони од светот, и тие гласови, иако се само неколку илјади, доколку се доминантно за едниот или другиот кандидат, можат да предизвикаат дополнителна промена. Значи, далеку сме од конечни резултати, далеку сме од своевидно прогласување на победникот, мислам дека ова ќе трае уште неколку дена, и токму затоа ќе биде потребно трпение за чекање на конечни. Може би со текот на времето ќе легне ситуацијата. Не е таква како што беше Буш, Алгор излезе, тоа ќе ги призна резултатите, односно му честиташе на Буш. Сега Трамп не е Алгор, ама тоа е... Да, претседател Трамп нема намера да признае пораз на овие избори, ниту да му честита на неговиот против кандидат. Согласно оние информации што даѓаат од неговите соработници, од неговиот изборен штаб. Вие го споменавте и изборниот модел, дискусиите за негова промена. Тие дискусии секогаш се зајакнуваат кога ќе дојдеме токму до ваква ситуација, а ова беше, како што споменав и на почетокот, реприза на ситуацијата во 2016 година. Тогаш Хилари Клинтон имаше околу 3 милиони гласови повеќе од претседателот Трамп, но изборниот модел не ѝ дозволи да стане претседател. Сега таа предност е нешто поголема, мислам дека е нешто над 4 милиони гласови во моментот. Значи, кандидатот, доколку ги броиме гласовите на сите граѓани, без нивниот сложен изборен модел, веќе ќе беше избран со една комотна предност. И секогаш, откако ќе дојдеме до ваква ситуација, кога кандидатот што го добил мнозинството од гласови на американските граѓани не станал председател, тогаш се појавуваат сите овие барања, дискусии за промена на изборниот модел. Но, како што кажавте вие, прилично е тешко да се променат оние воспоставени правила и во Уставот, и во многу други области од правниот систем на Соединените Американски држави. Еве, например, сега е актуелно исто така и да споменеме бројот на членови на Уставниот суд во САД. Имено председателот Трамп успеа за 4 години мандат да именува тројца од 9-те суди во Уставниот суд. Председателот таму има надлежност да ги именува овие суди. И на тој начин обезбеди 6-3, соодност 6-3 во корист на конзервативните или републиканските суди во тој Уставен суд, кој што има надлежност да решава спорови, меѓу другото, и за изборите. Сега се јави една дискусија дека бројот на суди на Уставниот суд треба да се зголеми со цел да се намали таа предност на републиканците внатре, но и покрај сите најави, мали се шансите тоа да се случи. Во минатото постоел еден таков обид да се зголеми бројот на суди, односно председателот да именува дополнителни суди, со што ќе се разнишува на мнозинство или ќе се направи ново мнозинство во корист на актуелниот председател, но тоа не било успешно и мислам дека нема да биде успешно ни. Наумовски, само прашам, првичните анализи што велат, да Трамп и не постигна толку лош резултат според анкетите, или може и повторно се појави тој, како се вика, синдром на обштествено неприфатливо гласање, па во анкетите тие што беа за Трамп може би не кажуваат дека ќе гласаат за него.
Но да го ставиме тоа на страна. Има изненадувачки резултати, се поистоветува без разлика на боја, на раса, на етником, многу повеќе, например, латиноамериканци, афроамериканци, па дури и жени, без разлика што Трамп постојано ги навредуваше. Се поистоветува со неговата економска политика, со неговиот отпор на елитите, на богатите, па сега дури се појавува дека богатите веќе почна да им брка во бизнисот, па дека коронавирусот е смислен за да се симне Трамп од теорија на заговор од тронот. Што е... Она што го спомнавте вие дека анкетите не го оправда, не ги оправда своите предвидувања, сите оние компании кои што се занимаваат со испитување на јавното мислење во САД се под еден голем притисок сега. Ова не е прв пат, ова е втор пат, кажав, во 2016 година го направи истото. Еве, например, по државата Висконсин, предноста на Бајден е околу 1%, а анкетите предвидуваа и до 17% предност над председателот Трамп. Трамп ги надмина сите очекувања на анкетите, го надмина собствениот број на гласови од пред 4 години, но кандидатот Бајден го надмина бројот на гласови што ги постигна председателот Обама во 2008 година како кандидат на Демократската партија, која постоеше огромна мобилизација на гласачи. Тоа делумно, само малку се должи и на зголемувањето на бројот на гласачи, на популацијата секако, но постоеше огромна мобилизација и од двете страни. Вие споменавте и тоа е сосема точно дека граѓаните кои што дадоа својот глас за претседателот Трамп на некој начин се водеа како неопределени граѓани на анкетите. И тоа е оно што претседателот Трамп и многу конзервативци и републиканци во САД го нарекуваат тивкото мнозинство граѓани. И тивкото мнозинство кое што на анкетите не се изјаснуваше дека ќе го даде гласот за Трамп, овој пат повторно гласаше за него и доведе до овој тесен изборен резултат. Она што ние го анализираме како луѓе од Европа, најчесто се потезите на Трамп во надворешната политика или пак некои внатрешни ситуации кои што се интересни за нашите медиуми, но она што ги интересира американците, како дел од вашето прашање, се токму економските политики, политиките на имиграцијата и таа борба против естаблишментот во Вашингтон. И тука претседателот Трамп имаше прилично успешна кампања да го представи Џо Бајден како некој кој што цел живот, 47 години е во Вашингтон, односно долги години бил и сенатор, и подпредседател, значи е представник токму на естаблишментот против кој што се бори претседателот Трамп. Имаше еден наратив дека за 47 месеци претседател Трамп направил повеќе отколку што Џо Бајден направил за 47 години во Вашингтон. Вториот аспект беше економските политики, намалувањето на даноците, што им значи на многу американци, отварањето на нови работни места, враќањето на многу производствени капацитети од Мексико на територијата на САД и со тоа повторно отворање на многу работни места, особено во државите каде што доминира автомобилската индустрија. Своевидната војна во областта на трговијата, која што е започна со Кина, со цел да ги заштити американските производители и економијата, и секако политиката на зајакнување, односно по-рестриктивен пристап во имиграцијата и дозволувањето на влез на имигранти на територијата на САД. Тие политики му донесоа голема популярност на претседателот Трамп и многу американци на крајот на годината гледаат дека нивните даноци се помали, односно дека имаат поголема заработувачка. Војната против естаблишментот, тоа е најави уште во неговата предходна кампања на изборите 2016 година, ја продолжи 4 години, сите знаеме за оние негови најави дека ќе расчисти со така наречената длабока држава, со влијанието на демократите во институциите. Ке време така покаже дали бил успешен или не, мислам... Да, значи, може би Трамп го убива неговиот карактер, ексцентричност,
екзибиционизам, а инаку економски, барем за Америка, добра работа. А, да. Само да завршуваме со рефлексиите, што е Бајден ако победи, знаеме Трамп што правеше на Балканот, на регионот, Македонија. Или тука, во главном, како што рече Пендаровски, не се менуваат тие политики премногу. Па тоа е, знаете, ако анализираме што се случило и како бил односот на американските администрации во изминатите 30-ти на години, тешко дека ќе забележиме некаква суштинска промена кон Македонија. Во 90-тите години, вие знаете, долго време во новинарството беа поприсутни американските интереси во оние процеси на решавање на конфликтите во поранешна Југославија, заклучено со Косовската криза. Тоа беа мандатите на председателот Бил Клинтон, председателот Джордж Буш. Повесна за време на мандатите на председателот Обама, два мандати и сега овој 4-годишен мандат на председателот Трамп, следоци сме на едно своје видно повлекување на американците од Балконот. Може ли вака да резумираме? Ова е малку и лаички, може и површински. За времето на републиканците и се призна името. Влеговме во НАТО. Кога беа демократите, имаше војни претешно. Да, има тука различни перцепции во односот и кон регионот, но посебно кон нас. Кон регионот можеме да забележиме дека председателот Трамп, например, имаше свој виден успех во седувањето на заедничка маса на председателите на Србија и на Косово и постигнување на одреден напредок во тој процес, во процесот на наоѓање на трајно взаемно прифатливо решение за двете страни. Републиканците сегогаш биле поголеми застапници за проширувањето на НАТО, за вклучување на државите од Источна Европа, за она пожесток однос кон Русија, но мислам дека кон Македонија не можеме да видиме некаква разлика. Например, председателот Клинтон, пак кој што беше од Демократската партија, е првиот и засега единствен председател кој што е посетил Македонија. Тоа е една од поголемите случувања во билатералните односи. И точно е, вие го кажавте тоа, дека републиканецот Буш, за време на председателот Буш, тој го призна уставното име и тоа беше голем успех во тој период, но ве не заборавиме дека се она што се случуваше на тоа поле и во поврзано со тоа прашање се случуваше во изминатите 4 години кога председател беше повторно републиканец, овој пат председателот Трамп. Значи, интереси се сите оние анализи за промена во геополитиката, каде е тука Македонија, влијанието на така наречената длабока држава и така натаму, но можеме да видиме дека во изминатите 4 години за време на председателот Трамп, иако се најува големи промени, големи свртувања, сепак ништо од тоа не се случи. И мислам дека долгорочната политика на Соединените Американски држави кон Македонија, таа стратегија за поддршка на членството во НАТО, кое што веќе се оствари, и повеќе други процеси ќе продолжи без разлика на конечниот исход од овие избори. И да завршиме со Бугарија. Вие ги водевте евроинтеграциите, со одветен човек сте за оваа тема, ова прашање. Во Берлин го нема берлинскиот зид, ама токму во Берлин, на нашиот пат кон Брисел, како да никнува нов зид, софиски или бугарски. Верувате ли дека до крај ќе издржи оваа блокада до 17 и до крајот на декември, или ќе има некој пресврт? Па секогаш е можно да има пресврт во последните денови, има уште десетина дена до тој состанок, и да не се случи нешто на овој состанок, ќе се роди нова шанса веќе во декември, на следниот состанок на Советот на Европската Унија. Она што во последните денови недели го прави Бугарија е неразбирливо за европјаните, не е во согласност со тој концепт на заштита на заедничките европски вредности и конечно не е во согласност со сите оние најави и предходни заложби на Бугарија за поголема и побрза интеграција на регионот на Балканот, на Западниот Балкан во Европската Унија. Од промотори на проширувањето со државите од Западниот Балкан за време на бугарското председателство со Европската Унија, сега, за жал, перцепцијата е дека токму Бугарија става вето на
процесот на, на проширување, тоа токму на случајот на Македонија, што не може да се каже дека е изненадување, бидејќи тие најави доаѓаа веќе подолго време, но секако нема да придонесе за натамошно затоплување на односите помеѓу двете држави и двата народи. Напротив, мислам дека она против што Бугарија се бори, а тоа е антибугарската пропаганда во Македонија, со ова дополнително ќе се зајакне, односно може да го дефинираме тоа дека Бугарија со овој чекор работи во корист на собствената штета. Односно, сите оние противници на подобрување на билатералните односи сега ќе станат уште погласни, ќе имаат дополнителна причина да ја напаѓаат Бугарија, да продолжат со и со говор на омраза и со сите оние негативни, со негативни обраќања кон Бугарија, кон бугарскиот народ, и тоа ќе оневозможи долгорочно, би реков, своје видно помирување помеѓу двата народи и двете држави. Да оставиме уште неколку дена, еве, има шанса, знаете, во вакви случаи секогаш до последен момент е можно да се направи некаква промена, ни предстои и средба помеѓу двајцата премиери во рамките на Берлинскиот процес за неколку дена, да им дадеме шанса, ете, да направат нешто позитивно, доколку сметаат. Германското председателство е се уште вклучено, да не заборавиме дека германското председателство има тука една суштинска улога, затоа што на крајот на секој овој 6-месечно председателство се цени успехот или неуспехот на тоа председателство согласно резултатите што се постигнати, и германците би сакале да видат успех. Тука е дополнителна пречка она што се случи во Бугарија, односно веќе е започната предизборната кампања таму, изборите се некаде во март наредната година. Секој чекор внимателно се цени, секој чекор може да биде искористен од политичките противници за напад. Особено е тоа изразено кај некои од помалите коалициони партнери во владата на Борисов, кој што рече си да нема друга агенда освен овие напади врз Македонија и преземањето на чекори, со кои што го докажуваат својот националистички карактер и сите оние негативности кон Македонија. И сето тоа треба да се стави во големата слика, да видиме зошто Бугарија постапува така како што постапува и доколку остане доследна на овие на оваа блокада, на оваа вето, ќе биде многу тешко таа да оправда дека е заложник и поборник за европската интеграција на нашиот регион. Стадион. Емисија за вашата вистина.